Во напредна фаза е проектот за изградба на центар за управување со отпад во општина Новаци, каде планирано е отпад да одлагаат 18 општини од Пелагонискиот и југозападниот дел од државата. Прилеп со проектот доби 8320 канти за селекција на органски отпад, пластика и хартија, како и 126 контејнери за истата намена. Доста важен проект, односно би рекла нов проект кој што го имаме, 48 полуподземни контејнери во вредност од 18 милиони 653 890 денари. Тендерот веќе е во тек и се надевам дека на почетокот од есента веќе ќе може и овие полуподземни контејнери да бидат поставени во општината. Наскоро треба да биде пуштена во употреба и линијата за секундарна селекција на отпадот, која што веќе е инсталирана. Со тоа, уште повеќе ќе се зголеми селекцијата на отпадот во Прилеп. Ги правиме последните чекори за да се донесе електрична енергија, да се стави под напон, да се проба и конечно да се потпишат договорите и да се исплатат траншите кон изведувачите и на градежните работи и на машинскиот дел, што значи дека Прилеп ќе стане прва општина на Балканот која што има во сопственост фабрика за секундарна селекција на отпад. Прилеп доби и три нови возила за собирање на отпад, а вкупно до крајот на проектот треба да добие девет. Јавното комунално претпријатие ќе добие во наредниот период уште шест возила. Моментално имаме добиено три возила, едно од 12 метри кубни, едно е од 8 метри кубни и едно возило, специјално возило подигач за контејнери од 5 метри кубни, 7 метри кубни и 10 метри кубни. Со тоа очекуваме да се подобри, да се забрза собирањето и транспортот на отпадот. Прилеп е лидер во Македонија во примарната селекција на отпадот, каде скоро 100% од домаќинствата веќе се покриени со канти за селекција. Годишно Прилеп селектира отпад колку градот Скопје и сите останати општини заедно.